Изборите во април се една од последните шанси од Македонија да направиме пристојно место за живење. Ајде да не се плашиме. Ајде да веруваме дека промени кон подобро се можни. Полека да враќаме до вербата во државните институции, да имаме фер и демократски избори, без притисоци, без манипулации. Секој, секоја од нас да може и да искочи да гласа според собственото политичко убедување.